На денешен ден, 1 март. Илјада 498 година, на патот кон Индија, португалскиот морепловец Васко де Гама, како прв европјанин исплови на брегот на сегашната африканска држава Мозамбик. 1643 година, умре Джироламо Фрескобалди, италијански оргулист и композитор, најголем мајстор на оргули во своето време. Роден е во 1583 година. 1810 година, роден е Фридрих Шопен, славен полски композитор и пианист. На 20 годишна возраст се доселил во Париз, каде што останал се до својата смрт. Тој е типичен представник на националниот романтизам, а компонираше класична музика. Напиша 2 концерта за клавир и оркестар, околу 700 сонати, голем број полонези, валцери, ноктурна, прелюдиуми и друго. Припаѓаше на кругот на париската општествено-културна елита и на полските политички емигранти. Умре на 17 октомври 1849 година. 1872 година, во планинското подрачје Йелоустоун, во САД е основан првиот национален парк во светот. 1886 година, роден е австрискиот сликар Оскар Кокошка, еден од најстакнатите представници на експресионистичкото сликарство. Во 1938 година пребега во Велика Британија. Во текот на Втората светска војна сликал големи композиции со хуманистички пораки, автор е на драмските парчиња Убиец, Иако жена и подликавиот Жбун во пламен. 1909 година, роден е англискиот театарски и филмски глумец Джеймс Дейвид Грим Нивен, добитник на Оскар во 1958 година за филмот Одвоени столици. Во 30-тите години од 20-тиот век отиде во Холивуд, а во Втората светска војна беше командос во војската на САД. Останати филмови Патот околу светот за 80 дена и Касино Ројал. 1914 година, роден е американскиот писател од африканско потекло Ралф Валдо Елисон, чиј роман Невидливиот човек е еден од најимпресивните во американската книжевност по Втората светска војна. 1994 година, владата на Словачка република донесе одлука за признавање на Република Македонија и за воспоставување на дипломатски односи на ниво на амбасади. 2006 година, објавено е банкротство на некогашниот гигант на советската автоиндустрија, фабриката Москвич. Долговите на Москвич од $1 милијарда не ја овозможија на оваа компанија да продолжи со понатамошно производство на автомобили и резервни делови. Московската фабрика за автомобили е основана во 1930 година како филијала на фабриката Горки, а сериското производство на првите модели на легендарниот Москвич почна во 1947 година. Кон крајот на 80-тите години од минатиот век произведен е 4 милионскиот Москвич.